А Тина реши да ги забрза процедурите за азил, а планира и да го намали бројот на мигранти во камповите на грчките острови, со тоа што ќе ги пренесе на копнениот дел од Грција. Исто така најавени се поинтензивни гранични патроли во соработка со Агенцијата за контрола на границите на Европската Унија, Фронтекс. Предходно, Јоргос Кумуцакос, заменик министер за цивилна заштита, кој е надлежен и за миграцијската политика на Грција, изјави дека проблемот со миграцијата е надвор од можностите на Грција да се справи сама. Неговите забелешки дојдоа откако деновиве со над десетина брочиња на пристаништата на островите Лесбос и Хиос во источна Грција стигнаа неколку стотици мигранти. Според најновите статистички податоци, вкупниот број бегалци заглавени на островите Лесбос, Самос, Хиос, Лерос и Кос е околу 22.700, а бегалските кампови на овие острови се целосно исполнети. Например, на Самос има над 4000 бегалци кои живеат во камп со капацитет од само 650 лица. Омар Магдези, мигрант од Сирија, кој е сместен во кампот Морија на Лесбос, пак вели. The Moria camp just for 3500 people. And now in Moria we have 12000 person in Moria. Таму деновиве еден афганистански тинејџер нападна тројца афганистанци бегалци со нож, при што загина еден, а повреди двајца други. Со проблемот во врска со мигрантите во Грција беше запознат и францускиот председател Емануел Макрон, кој повтори дека е необходна поголема солидарност меѓу државите за справување со кризата. Mais la solidarité manque encore trop en Europe. Les décisions inacceptables ont encore été prises par certains et la gestion des cas récents demeure profondément insatisfaisante. Et au-delà des débarquements, il faudra œuvrer à une refonte en profondeur de Schengen avec davantage de responsabilité et de solidarité. Изјави Макрон по разговорите во Париз со грчкиот премиер Кириакос Мицотакис.